денеска во конјичкиот клуб Дона се подготвува едно специјално издание на 24 за животот. Ке имате можност да погледнете комбиниран настан, каде што имате конјички трки, односно не трки, туку конјички скокови на препони. Исто така имате можност да погледнете модна ревија на шапки, бидејќи нели шапките се символ на дамите кои што ги посетуваат и проследуваат ваквите настани, спортски особено, и секако еден хуманитарен аспект, каде што истите тие шапки ќе бидат на продажба и ќе можат оние пари кои ќе се соберат да се донираат во организацијата Дајте ни крилја. Ке слушнете и многу изјави, ке слушнете и многу интервјуа кои што ги направивме, а ке имате можност да погледнете како на овој терен кој што се подготвува во моментот да се одвиваат тие конјички скокови на препони. Затоа останете со 24 вести и уживајте во она што ви го подготвиме во ова специјално издание на оваа емисија. Господине Стефановски, кажете ми, вие сте председател на конјичкиот клуб Дона, истовремено генерален секретар на конјичката федерација на Македонија. Колкав е интересот кај граѓаните на Македонија или кај луѓето воопште кај нас да се интересираат, да речеме, за конјичкиот спорт? Па интересот од година во година се зголемува за конјичкиот спорт. Секоја година имаме све повише членови, повише деца, по млада генерација која сака да се бави со спортот и со рекреација со коњите. Сето ова ние го правиме, овој настан и ова хуманитарна акција за да може да се даде значење повише на коњичкиот спорт, да се афирмира во јавноста и да може што повише членови да има и да се бават со оваа племенита дисциплина на спорт. Кажете ми, има ли доволно поддршка, например, или видливост на спортот во медиумите, или поддршка да добива или од државата, или од приватниот сектор? Па, сега во моментот во медиумите конјичкиот спорт не е застапен. Мора да го афирмираме, тоа све ќе го направиме во оваа година и во наредната година, каде што планираме више да организација за меѓународни турнири. И од државата добиваме, од агенцијата за млади и спорт се добива поддршка колку се во можност и за тоа сме им благодарни. Приватниот сектор има заинтересираност, како што гледате, најше да им се заблагодарам на нашите спонзори и сите фирми што учествуваа во оваа реализација. Имаме ли ние доволно добри, да речеме, надпреварувачи кои што можат да представуваат Македонија и надвор од границите на надворешните купови и слично? Да, ние како конјички клуб Дона веќе 9 години сме присутни на меѓународна сцена. Значи, надпреварите претежно ни се во надвор од Република Македонија, во Балканскиот регион. Малце е потешко да се оди заради транспорт на животните и сето тоа, малце е потешко да се оди во подалечните земји. Годишно, например, имаме по 50 настапи меѓународни, имаме освојувано доста први места, имаме втори места, пласмани, имаме освојувано купот на град Осиек, Липански турнир трето место, второ на светски куп во Бугарија. Значи имаме доста успеси во меѓународниот спорт. Наши јавачи исто имаат учествување на Балканијада. Значи имаме наш представник од клубот, имаме представници од федерацијата кои беа. Е, оваа година имавме представник во Порто Карас кој одлично настапи. Значи масовно гледаме со сите сили да може се до тоа да се развива што повише и повише. Марија Илич, кажете ми, спојувањето на модата со спортот во суштина се прави често, ама од многу сензационалистички аспект. Денес имате споено многу работи, и хуманитарност, и мода, и спорт. Зашто баш се одлучите за конјичките спортови, кои што и не се така популарни во Македонија? Прво одлучивме да направиме за прв пат во Македонија ваков настан, конјички трки има, љубителите на
техничкиот спорт го знаат тоа многу добро, меѓутоа одлучивме еве да ја споиме модата, убавината, уметноста со конјичкиот спорт и едноставно некоја нова публика да разбере за тоа што се случува. Покрај тоа што кажавте дека има хуманитарен аспект, тоа според мене и најубавиот момент од цево ова. И токму затоа шапките од свежо цвеќе на студиото Фабу ќе се продаваат во хуманитарни цели. Едноставно одлучивме да направиме нешто поинакво. Во Македонија ретко не се случуваат такви убави настани, хуманитарни да, меѓутоа се во едно многу ретко. Инаку се одлучивте може би за шапки затоа што тоа е токму она што дамите на конјичките спортови го имаат како символ, веројатно. Точно така. И морам да признам дека Јагода Пачевска од студиото Фабу, таа долго време работи со цвеќе, меѓутоа беше еден нејзин исто еден нејзин предизвик и таа за прв пат направи сите шапки се апсолутно од свежи цвеќе, како што можевте да видите и фустанот кој го погледнавте за крај на ревијата е комплетно изработен од свежи цвеќе, што е навистина импресивно. Ребека, кажете ми, колку од ваквите настани практично ви помагаат на невладините организации, на оние кои што се борите да помогнете на сите? Колку се расположени, впрочем, да соработуваат и дел од средствата да ги донираат во нив? Нашата практика е интересна и невообичаена. Имаме и добри и лоши искуства. Оно што сакам да го кажам дека никогаш не одиме ние да бараме, значи донација, вообичаено луѓето нас ни се јавуваат, оние што сметаат дека на вистинско место се јавили имаат доверба во нас. Еве така беше и овој пат. Во секој случај прво морам да се заблагодарам сепак затоа што се сетиле да ни помогнат. Има учинок, меѓутоа голем дел од некои манифестации не се, значи, свесни на почетокот колку средства можат да соберат и на крајот излегува дека многу малце средства влегуваат во нашето здружение. Меѓутоа сепак им благодарам затоа што ако не друго е подигнуваме свесноста кај луѓето и другите да размислуваат повеќе и секој поединочно да направи нешто за оваа група на луѓе, за лицата со нетипичен развој, значи. Така да, секоја чест, фала и многу и мислам дека почесто треба да се прават вакви работи. Денешниот настан е убава една комбинација на мода, на хуманитарност, на конјички трки, на спорт. Има ли поврзаност, да речеме, кај лицата со нетипичен развој и конјичкиот спорт? Секако дека има, дури одати на надпреварување, веќе одиме од врвот. Лицата со посебни потреби се надпреваруваат со коњи, значи со хендикеп. Инаку, ние конкретно во Македонија први започнавме со семинари, со работа со лица со нетипичен развој, посебни потреби, не знам се ја, значи, дали знаете, меѓутоа ова го работиме веќе скоро 4 години. Имаме падови, успони, работиме активно, па паузираме, имаме проблем со локација, со коњи, сепак жива материја се работи со животно и треба да се најде специфичен коњ. Не е едноставно. Пративме дури човек од нашето, пријател на нашето здружение, кој што го обучивме во Србија, беше таму да се едуцира, да биде, значи, тренер по хипотерапија, терапевско јавање и единствен во Македонија. Така да поминаа многу дечиња, па стотина деца сигурно, и сите беа презадоволни. Некои понатаму се јавуваат, во моментов немаме, значи, хипотерапија. Се обидуваме да се лоцираме некаде на друго место, бевме на едно, сега не сакам да кажам каде. Меѓутоа, многу би биле среќни доколку има некоја локација каде што би биле стационирани и каде што, да речеме, може би како во Србија би добивали некаква помош и од државата, затоа што во околните земји хипотерапијата е, значи, поддржана од Министерството за здравство. Затоа што е тоа терапија која на вистина е учинковита, помага многу и психофизички, значи, во секој поглед, само довербата е гради кај децата, тие се движат, дечиња кои што не можат нели да се движат. Конкретно еве на Маркијан го исправи комплетно. Маркијан сега ќе дојде и ќе јава. Значи тој веќе и сам јава. Инаку на почеток со асистенти и така, навистина го исправи, он беше хипотоничен, имаше епилептични напади во минатото, сега нема, слава на Бога. Меѓутоа го исправи комплетно и Маркијан стана многу цврст. Значи, помага за зацврснување на целата мускулатура, само довербата му е на едно високо ниво, затоа што сепак јава конј, знаете, мислам, тоа не е мала работа, нели?
Во моментов имаме проблем со изноѓање на волонтери, затоа што оваа работа се работи со физиотерапевт, со доктор, со дефектолог, значи мораме да имаме тим еден кој што ќе се грижи за овие деца, а ние кубуриме со средства, значи тешко ногиме луѓе кои што сакаат да се вклучат, дури подарувавме и гратис јавање, затоа што ќе помогне, ама тешко оди. 2 години работевме без никаква надокнада, значи родителите ништо нема обврска да платат. Сега нешто ситно се плаќа, зашто сепак ете немаме конј и така, ама ете се надеваме дека подобро ќе биде. Практично давате еве отворен повик и преку телевизијата наша, кој сака да волонтира, да ви се обрати. Да, секако, тоа ни е најпотребно, ве молам, значи кој сака да се дружи со коњите, па и да направи хумано дело, значи секако не повеќе од 3 часа во неделата, мислам дека ете ќе биде презадоволен и дека ете ќе му го збогатиме животот и ќе го облагородиме, што е многу важно. Денеска многу ретки се луѓето кои што мислат на другите осем на себе. Ребека, ви благодарам и со успех. Фала многу. И да ми запееш. Што тоа? Има еден дом сред жолто лисје, стаене тој во сите мисли, покрив тој е твој и кошмар тој е мој. Редок миг пред кукен праг, скриен поглед толку драг, кобој. Секој ден си ти под иста стреја, младост ден во воздух смеја, ладна како лед, а бујна како цвет. Стојам долго, долго јас, гледам чудно и без глас. Анем, чија си, на кого радост ти му носиш, звезда си, во некој облак како плам, чија си, и кој ти дарил долги коси. Свет си мој, ани ту имене ти знам. Благодарам. Yes. Со Ребека си пеев. Наташа, кажете ми, што е тоа хипорехабилитација? Ние разговаравме со Ребека пред малку, дека коњите се имаат многу голема улога практично во рехабилитацијата на лизата со нетипичен развој. Што значи се до тоа да го комплетираме, да го споиме? Значи, хипорехабилитација е сложен вид на терапија, која што опфаќа тераписко јавање, рекреативно спортско јавање на лица со посебни потреби и хипотерапија. Значи, хипотерапијата значи индивидуално тренирање, односно терапирање на дечињата со посебни потреби. Терапевското јавање, кое што се рачуна и како еден вид на спортско јавање кај тие дечиња, тоа е со помош на волонтер, помош на физиотерапевт, тогаш тренерот стои во средина, дечињата јават и тоа се рачуна во движење. Додека спортското рекреативно јавање, веќе дечињата кои што се оспособени физички спремни, они јаваат сами со помош на волонтер кој што само стои до нив, значи не помага во никој случај, и тренерот стои во средина и кој што ги дава нели командите на дечињата. Со тоа што сакам да кажам дека хипорехабилитацијата си го зазема своето место во терапијата, каде што помага и во дефектологијата, психологијата, педагогијата, неуролозите исто соработуваат со нас, физиотерапевтите исто така. Значи имаме еден тим кој што соработува со нас и правиме за секој дете посебна програма, еднократна програма која што се одвива 1 месец. Во текот на месецот, ако има подобрување на тоа дете, завршуваме и понатака, продолжуваме односно со истата програма, ако не правиме нова програма, се додека не го најдеме начинот на кој што на детенцето најмногу му одговара или таа терапија. Со тоа што заедно со физиотерапевтот со кој што мора да имаме соработка, јас како тренер по спортско јавање, нели, ги имам више стекнато некои искуства околу коњите и начинот како треба со нив да се работи, опремата што ја имаме околу конјарството општо, со тоа што терапиите кои што они ги прават во легната положба или во сали каде што имаат справи и така натаму, ние ги уклопуваме заеднички и ги преправаме во рамките на
конјот за да може детето да јава и да ги прави истите вежби кои што ги прават во салите. Со тоа што кај нас е отворен простор, дечињата се социализираат, се многу радосни, многу среќни, си ги искажуваат на сосем убав друг начин од домашниот чувствата, нели? Се појавува лутина, гнев, среќа, радост, љубов и така натаму и така натаму. Добро. Сега настрана од ова досега што го разговаравме, во делот за спортското јавање ме интересирам. Кажете ми колкав е интересот практично во Македонија за конјите, односно за конјичките спортови кај нас? Па интерес има доста голем, меѓутоа нашиот спорт е малце од поскапите спортови, така да не може секој да си го приушти. Меѓутоа имаме отворено повеќе спортски клубови во Македонија, негде се околу 9, меѓутоа се регистрирани во федерација, мислам 7. Со тоа што во сите клубови има доста членови, има доста рекреативни јавачи, доста има индивидуалци кои што си работат самостално со тренерот. И има членови во одборот на спортскиот клуб, каде што си се такмичат како денеска, на овој убав настап, кој овој убав турнир. Така да, тоа е тоа. Што е потребно да речеме за развојот на конјичкиот спорт? Значи, поддршка, дали, например, се цени доволно како останатите кои што се комерцијални спортови и слично? Ако збориме во однос на државата, младинскиот комитет, спортскиот, младински и така натаму, мислам дека е доста подчинета од другите спортови, затоа што некако не е актуализирано кај нас во медиумите и така натаму и го рачунаат нешто како, не знам. Значи, не е толку актуелно и толку запознаено во однос на кошарка, фудбал, ракомет и така натаму. Може би затоа е тоа така малце, може би стагнираме. А може ли да се каже дека имаме добри кандидати кои што би можеле да ги испратиме на превари некаде и во странство надвор од границите на Македонија? Имаме солидни деца кои што супер работат, супер јаваат, се многу ажурни, многу се одговорни, спремни и мислам дека имаме добра екипа. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Подгответе се за отворањето на новата концертна сезона на Македонската филхармонија со Маратон Брамс, по диригентската палка на рускиот предводник на новата музичка генерација, маестро Данијел Райски, со оркестарот ке настапи еден од најбараните пианисти во светот денес, Алексеј Володин. Следува маратонско уживање со првиот и вториот концерт за пијано и оркестар од Јоханес Брамс, неговите волшебни дела кои ќе не остават без зборови. Маратон Брамс, 1 октомври, Дом на РМ, 20 часот. Македонска филхармонија, без зборови. Најмократа заштита сега има нова свежина. 8 нови билки со докажани својства. Жалфија со регенеративно дејство. Еукалиптус се справува со микробите. Лутонане за дополнителна свежина по ветрањето на забора. Добра познатата лаканута актив формула доби 8 нови активни состојби, кои докажано го подобруваат решението за здрава наследка. Лаканут, ди експертен. Господине Мандич, прво многу ме интересира од каде лично ваш интерес да се занимавате со конјичките спортови. Тоа почна 93-та година.
пошто имам деца и помалиот син имаше 4 години, поголемиот, пардон, син имаше 4 години. И купивме коњи, така полека полека љубовта премина на мене и до ден денеска тоа го сум во спортот и во Македонија и пошироко, така да сасвим случајно, никакви намери. Кажете ми, кога дојде моментот, кога се сватите дека конечно е потребна конјишка федерација во Македонија, кога веќе имаше доста луѓе кои веројатно пројавиле интерес токму за овој спорт? Да, видите, 2003 година, бидејќи во тоа време од 90-ти, од распадот на Југославија, нели, до 2003 година постоеше само еден конјички клуб Илинден, што е сместен се уште на хиподром во Скопје, Маджари. И бидејќи се отворија повеќе клуба, почна поголемо интересирање. 2003 година одлучивме да станеме полноправна членка на Светска конјичка федерација. Бевме радо примени како мала земја, како нова членка, и тоа до ден денеска сме членуваме во неизе, активно учество имаме дефинитивно, и полека ги шириме нашите контакти и во странство. Па имаме некој план за понатаму, да видиме да прошириме, не да бидат клубовите само во Скопје, него да бидат и пошироко во Македонија, бидејќи мислам дека и во другите средини дека децата ќе појават стварно голем интерес за овој прекрасен спорт. Како еден спорт како овој се бори за своето место во се поголема видливост, да речеме, во Република Македонија, со оглед на многу искомерцијализираните спортови, како што е ракометот, фудбалот, кошарката, и одеднаш да добиете и вие своје место под сонцето, да речеме, кај нас? Па вака, одма да ви кажам, сите ние што се бавиме со овој спорт, сите сме волонтери. Значи, од Агенција за млади и спорт добиваме толку средства колку сигурно луѓето може да ни дадат. А и колку да ни дават, не би биле доволни, бидејќи апетитите тогаш се зголемуваат. Ова е малку поскап спорт, али ако човек има љубов, се откажуваме од автомобили за да имаме добри коњи. Многу нормално. Има ли интерес, да речеме, еве, да, тргајќи ја настрана државата, споменавте дел од поддршката која што се дава преку агенцијата, но ли има ли интерес, да речеме, кај приватниците, кај бизнисмените кои што ве помагаат во однос на и на учество на Балканијадите, да речеме, и на другите надпреварувања кои што се во конјичкиот спорт? Тоа е минимум, повеќе од минимум, реално да збориме. Чак и за Балканијада и за другите меѓународни турнири, каде што идеме на Липенски турнир во Загреб, во Нови Сад, идеме на Хорсвил, секоја година сме присутни, се е финансирано од наши приватни средства, и до кога ќе биде тоа така, се бориме. Верувам дека во секој случај ќе бидат подобри времиња. Кажете ми, имаме ли ние добри коњи за трки? Трките се висе нешто друго. Трките се галопери. Галоперите припаѓаат на друг вид на спорт. Они немаат ни светска конјичка организација. Тоа е спорт каде што власниците на коњите профитираат, бидејќи тоа е врзано со коцкарници, а овој спорт, скокање на препони, што го нарекуваме, е многу по... не би сакал да кажам аристократски, али е
по-волонтерски и се прави само од љубов. Никој во овој спорт не може да заработи. Кои успеси ги имаме со кои што би можеле да се пофалиме или кон кои успеси впрочем се стремиме со наши надпреварувачи? Имаме ли доволно добри надпреварувачи со кои можеме да се пофалиме? Па, со средствата со кои што ги располагаме, мислам дека имаме повеќе него подобри успеси. Еве, например, јавачот од клубот кој што е организатор Дона, кој стварно прекрасно го организира овој турнир, лани беше на 50 меѓународни надпревари. Има освоено второ место на Липенски турнир. Има освоено прво место на Нови Сад. И Линден уште на времето имаше освоено прво место во Нови Сад. Последниот успех ни е 16 место од 45 деца на Балканијадата во Порто Кара што беше минатата недела. Така да мислам дека со толку ограничени средства правиме повеќе него што може да се направи дефинитивно. Каде ќе одите следно? Еве, Порто Кара спомина, овде турнирот во Скопје помина денеска, каде ќе одите следно? Па бидејќи се уште немаме хала за јавање, а преку зиме коњите се во така наречени боксови во шталите седат, зимскиот период е пауза кај нас. Па сега во разговори во Порто Карас на Балканска конференција се договаравме да ги однесеме или во Бугарија или во Грција, за да може да имат еден континуитет за јавање, бидејќи далечината представува голем проблем за овој спорт, а сепак ова е 200 км, да коњите останат таму и да можат преку зиме да скокаат за да бидат во подобра кондиција. Иначе, кога седат зиме, кога ги оставате во боксови и ги испуштате само во испусти, кога не се јават, нивната форма се враќа назад и напредокот е многу тежок. Што значи овој турнир денеска во Скопје за надпреварувачите? Па ово е нормален, не е турнир, ово е државно првенство, најнормален државен шампионат, каде што ние имаме 5 кола на државен шампионат и куп на Македонија. Следното коло е во Конјички клуб Процес, кој е сместен кај Хиподром. Ќе биде следната недела и купот на Македонија ќе биде нормално за 11 октомври. Така да мислам дека лично ние како председателство и учесниците и власниците на клубот дават повеќе него голем допринос за да го одржиме овој спорт на некое ниво што е можно поголемо. Ристо, денеска се надпреваруваше. Пред да зборуваме, ме интересира од кога ти се има појавено желбата за конјички спорт? И зошто баш конјички спорт? Ево, јас прв пат кога видов дека почна тука да градат штала, дојдов, видов и сакав да јавам коњи. Татко ми беше близок со газдата и ме качија на конјот и јас добив желба за јавање. Ти се допаѓа ли овој спорт? Не сакаш, например, да спортуваш нешто друго, не знам, ракомет, кошарка, футбол, туку баш... Да, мене баш овој спорт ми се свија, ми се допаѓа и сакам да го тренирам. Да го спортувам. Имаш ли учествувано досега на надпревари, на трки или на само на скокови? Јас се такмичам само на скокови. Сум се такмичал досега во Волково и на други места, на повеќе места, значи во Бугарија и Дризово. Така, ова е петата медаља. Златна медаља? Да. Во категорија? Во категорија дебитанти. Знам дека имате, делите нешто, висини, како ги поделувате категориите? Ние ги поделуваме категориите со тоа што како јава јавачот. Интересен ли е, мислам, спонтот дека интересен и интересен, но дали е тежок спортот во суштина и за одржување и за учества? За одржување е многу тежок, опасен е спортот за некои луѓе.
Дарио, те проследивме во настапите. Она што успеав да научам во текот на проследувањето на овој настан, што ми е мене прв пат во суштина, е дока е скокање на препони, така? Да, на пречки со коњи. На пречки со коњи, добро. Кажи ми, ме интересира вистина, зошто се зафати за коњички спорт, не за некој друг спорт, например? Искрено ви кажам, тоа почна многу чудно, така. Првот кога се гача на коњо, стив разлика, дека има нешто посебно во него, па со тек на време научив дека стварно си има многу оврски, едноставно те прави како по човек кој знае за што се грижи, да се тера за својот љубов, за тоа оно што го сака. Кажи ми, има ли интерес, да речеме, не знам, кај пријателите околу тебе кои што се, да речеме, да се занимаваат и тие со коњички спорт, или повеќе се оние популярните? Видете, ја ова љубов кај многу наши пријатели кои стварно сакаат да се занимаваат со спортот, но овој спорт е малку поспецифичен. Се работи лично за јавачот и коњот. Таа конекција е се. Не е како другите спортови, се е тука тимска работа. Има тимска работа помеѓу шталарот, тренерот, јавач, друг јавач. Се тоа е поврзано. Но кога доаѓа вистинското скокање, најмногу е конекцијата помеѓу јавачот и коњот. Кажи ми, тежок или лесен е за одржување спортот, од секаков аспект гледано? Значи, дека е тежок, секој спорт е тежок да се научи. Сепак постојат таленти, оние кои ги бива, и оние кои се трудат да постигнат нешто. Секој го бива за нешто, така и јавачите си ги бива за јавање. Треба ли да мислиш и дека е можеби маргинализиран коњичкиот спорт во Република Македонија и дека треба да му се даде поголема важност? Треба многу поголема важност да се даде, од чиста причина што премногу е поврзано со луѓето, се користи секако за терапија за деца со посебни потреби, многу им помага тоа, затоа што коњите пренесуваат премногу вибрации на човечкото тело, едноставно ги смирува сите луѓе. Дека треба да се подржи малку повеќе овој спорт, треба. Потребна е многу поголема подршка. Дојдовме во оној степен каде што веќе почнува она подршка, сега сепак треба помине време да докажеме ние дека сме доволно вредни за да се даде таа подршка. Ми спомена од она што успеав да разговарам претходно со другите, дека си бил на Балканијада, дека си не представувал. Што е она од успесите кои што можеш да ги споделиш со нашите гледачи да дознаат повеќе? Значи, Балканијадата има стварно голем успех. Лично, не ќе да се похвалам со неа, затоа што сум бил на многу поголеми турнири, така да Хрватска е едно од местото кај што сум бил стварно на многу тешки турнири, кај што учествувале по 200-300 коњи јавач, секако во мојата категорија. Било многу тешко, многу, како ви кажам, не е само потребна психичка спремност. И психичката е многу битна. Сепак со коњот мора полека да се тргне од нула, од апсолутна нула, и полека да идеме се. Кажи ми, еве денеска на денешното скокање на пречки, освои медал, но што е она што во иднина те очекува за надпреварување? Значи, пред се сакам да го завршам државното првенство, финалето, кој ќе се одва дали наредна или за две недели, додека не го завршам него, планирам да останам тука, да тренирам. Најбитно ми е да станам тука шампион, па за подоцна ќе видиме и пошироко. Неделното попладне си го поминавме совршено, бидејќи комбиниравме и коњички спорт, комбиниравме и модна ревија, но секако и хуманитарна дејност. Се она што видовте во текот на ова издание на 24 за животот, се надевам дека ви остави впечаток и може би ве поттикна во различни аспекти да направите нешто кое што ќе ви го направи денот поубав. Ако не, тогаш емисијава сигурно ви го направила денот поубав и поисполнет. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и се гледаме во следното издание. Пријатно.